Во буџетот за 2026 година, владата на ДПМНЕ ги намалува парите за студентскиот стандард за огромни 7,3 милиони евра. Ова значи помалку пари за студентски стипендии, помалку пари за студентски оброци, но и помалку пари за студентските домови. Уште поголем удар врз секој млад човек кој се обидува да се образува и развива во својата земја. Во најголемиот буџет во историјата, власта нема пари за студентите. Наместо да се вложува во младите, владата на Мицковски ги крати парите и ни ги одзема можностите, како намерно да сакаат да ги избркаат младите од државата. Не може да има пари за манго, за папаја и гоштевање на владините функционери, а да нема пари за младите. Студентите не се само бројка во табела, туку тие се иднината на оваа држава. Со вакви погрешни политики, иселувањето на младите не само што ќе продолжи, туку и дополнително ќе се засили. СДММ бара власта веднаш да се откаже од овие катастрофални политики и да го зголеми буџетот за студентски стандард, затоа што младите заслужуваат подобро, младите заслужуваат повеќе.